Уште една успешна турнеја и уште едно незаборавно дружење на фолклористите на ансамблот Кочани во градот Бејпазар, близу Анкара, Република Турција. На традиционалниот меѓународен фолклорен фестивал што се одржува во овој град, кочанскиот ансамбл учествуваше со рекреативната група фолклористи, кои се претставија со три кореографии. Фолклорниот ансамбл Кочани од Кочани, а со рекреативната група, кои се на возраст малку повозрасни, а бевме на 24-тиот фестивал на култура и на туризам, кој се одржува во градот Бејпазар, блиску Анкара, во Република Турција. Фолклорниот ансамбл Кочани на фестивалот се претстави со три кореографии, со Овче поле, Малешевија и Староградски игри. Освен гостувањето во Бејпазар, фолклористите имаа прилика да се прошетаат во Анкара, во посета на музеот Гробот на Кемал Ататурк, на калето на Анкара и се разбира во некој мол на шопинг. Манасиев информираше дека сѐ уште се во тек уписите на нови членови на ансамблот. Фолклорниот ансамбл Кочани моментално врши уписи на нови членови, и тоа од 10 па до 70 години, значи, кој сака да се запише, да ја изучува традицијата на Македонија и ората, нека повели во фолклорниот ансамбл Кочани, кој се наоѓа во мултикултурниот центар, секој ден од 16:30 до 21:30. Инаку, во последните години фолклористите од ансамблот Кочани се доста активни во изучување на нови кореографии и ора под раководство на нивните ментори, наставници Ристе Ѓоргиев и Ана Николова, кои што доста амбициозно влегоа во раководството на ансамблот. Станува збор за ората Овче поле, Малешевија, Малешевка, Лазаренки, Пијанец и други. Фолклористите до крајот на годината и следната година ги очекува уште доста турнеи и настапи во земјава и странство.